Вриеше во Дојран на првомајскиот продолжен викенд. Умереното време, пријатната клима донесоа десетици илјади гости во ова крајезерско градче. Општината е задоволна и смета дека е најава за добра сезона. Дојран беше преполн не само за првомајските празници, туку и за велигденските и за овие три споени викенди. Имавме огромен број на посетители, дел од нив овде остана, односно сите капацитети беа исполнети, а останатите и на дневна основа. Рестораните исто така беа преполни, хотелските сместувачки капацитети беа преполни, дури се бараше место повеќе и надвор од Дојран. Така што навистина сме презадоволни од тоа како помина, бидејќи навистина беше и во најмирен ред. А она што беше интересно е дека до сега ваква гужва не беше видено, меѓутоа исто така мора да напоменам дека и на граничниот премин имаше голем застој и доста наши сограѓани ги напуштија границите и заминаа за Република Грција, така што она што сакам да го кажам е дека Дојран ги пречека домашните туристи, во најдобар ред помина се и ние сме презадоволни од посетеноста како предвесник за летната сезона. Општина Дојран нема конкретна бројка, но сметаат дека само во текот на викендот имало околу 30.000 гости. Па, генерално имаме некоја представа, но не можеме да тврдиме со точни бројки, но знам дека по тоа што беа исполнети сите сместувачки капацитети, значи имавме некои 10.000 луѓе кои што остануваа во Дојран, плюс викендашите кои што доаѓаат, оние кои што поседуваат имот во Дојран, но и сите оние кои што дојдоа на дневна основа, мислам дека Дојран го посетија од некаде околу 30 до 40.000 луѓе. Со зголемувањето на сместувачките капацитети во Дојран се очекува дека годинава ќе имаат далеку подобра сезона од ланската.